Обилните врнежи од дожд во текот на вчерашниот ден предизвикаа ново свлечиште на целото тработивиште, што предизвика оштетување на водоводна цевка од Брана Лошана до филтер станицата во селото, но нема прекини во водоснабдувањето, изјави директорот Стојковски. Веднаш по настанувањето на дефект, доглед на тоа дека јавното предпријатие Бергалница Делчев покрај снабдувањето со вода од Брана Лошана има и алтернативно решение преку проектот за водоснабдување на Делчево беше проширена бунарското подерче, така да сега бунарски систем во тработивиште располага со капацитет од 50 литри во секунда, додека бунарското подерче во Делчево со 30 литри во секунда. Веднаш значи се премени на водоснабдување од бунарите и нема прекин на водоснабдувањето. Екипи на јавното предпријатие Брегалница во соработка со јавното предпријатие за државни патишта работат на трајно решение на овој проблем. Доводот минува прокај самиот труп на патниот правец према село Разлогци во соработка со јавното предпријатие за државни патишта ќе изнаодиме решение за трајно решавање на овој проблем на ова свечиште, а со тоа и остранување на дефекот на доводната линија.